Многу луѓе денеска се уплашени од војните кои се актуелни во Израел со Иран, а и пред 3 години војната која започна во Украина. Дали ќе биде Трета светска војна е прашање каде што многу луѓе се уплашени и вознемирени. Големите светски сили се закануваат. Дали навистина ќе дојде до Трета светска војна? Библијата, почитувани гледачи, зборува дека во последно време ќе има војни. Исус рекол во Матеј 24-та глава, во 7-иот и во 8-иот стих дека ќе слушате гласови за војни. Навистина, ние сме денеска очевидци за војните кои се водат, каде што гинаат недолжни илјадници луѓе. Но сепак, војните не се знак дека Исус ќе дојде утре, туку тоа се знаци кои најавуваат дека ќе дојде наскоро крајот на светот. Најголемиот знак дека ние се ближиме кон крајот е всушност проповедање на Евангелието. Во Матеј 24-та глава, во 14-тиот стих пишува: „И ќе се проповеда ова Евангелие за Царството Исусово или Божји, и тогаш ќе дојде крајот.“ Денеска ние сме очевидци дека Евангелието се проповеда на сите меридијани, на сите страни. Меѓутоа, дали луѓето ќе го прифатат тоа Евангелие, односно таа радосна вест? Затоа, почитувани гледачи, ви повикувам да ја набавите Библијата и да ја читате. Во неа ќе го откриете Исус, вистинскиот пат кој ќе ве однесе до Исуса Христа. Исус рекол: „Јас сум патот, вистината и животот.“ Доколку имате потреба од Библија, пишете ми, а јас ќе ви испратам на ваша домашна адреса. Секое добро.